Почитувани медиуми, почитувани граѓани, денес, како предлог на дневен ред, предложен од градоначалникот Петре Шилегов до Советот на град Скопје, е точка поскапување на цената на водата за жителите на град Скопје. Се предвидува етапно цената на водата во Скопје да поскапи за цели 35%, што по поскапувањето на цената на нафтата ќе претставува нов ценовен шок за граѓаните. Значи, со овој предлог, скопјани наместо 12 ќе плаќаат 16 сметки за вода годишно. Ако домаќинствата плаќале 1000 денари месечно, по ова поскапување ќе треба да плаќаат 1350 денари. Скопјани ќе треба да го плаќаат луксузирањето на СДСМ и Шилегов, додека градот Скопје се соочува со неефикасност, неработа и најзалудно потрошените 100 дена од работата на било кој претходен градоначалник на Скопје, без ниту еден отпочнат капитален проект. Како резултат на притисокот од јавноста и неоправданоста на одлуката со која се сака на мала врата да се помине, владата излезе со препорака во однос на одлуката за покачување на цената на водата, што е уште еден доказ дека покачувањето на цената е реалност, наспроти сите несмасни обиди за правдање на градоначалникот Петре Шилегов и градот Скопје. Советниците на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија се против покачувањето на цената на водата и бараме предлогот и градоначалникот предлогот да го повлече од точка на дневен ред. Недомаќинското работење не смее да биде на грбот на скопјани. Скопјани не смеат да се осиромашуваат и да ја плаќаат со своји пари неспособноста на СДСМ и градоначалникот Шилегов. Апелираме носење на одлука со која што ќе се заштитат интересите на скопјани. Ви благодарам.